Граѓаните и фирмите со мала потрошувачка нема да се соочат со ново покачување на цената на струјата, потврди денеска вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битичи. Јас можам да кажам дека најранливите и големиот број на нашите сограѓани, но и компании кои што трошат и се во тарифниот блок 1 и 2, нема да има зголемување. За сите други, кои што можат да си приуштат, да трошат повеќе, но и да платат повеќе, сметам дека е реално и фер да платат пазарна цена која што не би била субвенционирана на начина како што ја субвенционираме за 98% од населението. Во однос на предложениот надоместок пристап до мрежа, Битичи смета дека е правилна одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, бидејќи ќе се применува системот на правичност. И мислам дека вчера Регулаторна комисија за енергетика излезе со една нова пресметка во методологијата, а тоа е ставање, како што од некој го нарече, данок на луксуз, тоа е такса дополнителна за мрежарина за тие кои што имаат повеќе од една куќа во која што не ја користат, да плаќаат нешто што до денеска го плаќаме сите ние кои што сме редовни корисници на електрична енергија, и ова е во сегментот на праведно и правично тарифирање на електричната енергија. Да си плати секој за тоа што секако го користи, затоа што мрежарината сите ја користиме и тоа е наше добро.